Добро утро. Ова видео е наменето за сите родители на кои децата им се жалат дека имаат проблеми со стапалата, болки во стапалата. Кога родителот ќе оди на лекар, лекарот ја прегледува состојбата на детските стапала и утврдува дека има некој деформитет. Му препорачува, го праќа да му се изработат или ортопедски влошки, или ортопедски чевли. Е сега, голем дел од родителите очекуваат премногу. Зошто велам дека очекуваат премногу? Тие сакаат веднаш да биде решен проблемот со детското стапало. Но тоа не е така, бидејќи тоа е коска. Проблемот не дошол преку ноќ, за да се реши преку ноќ. Потребно е да му се изработат ортопедски влошки или чевли по мерка, да се носат 3 месеци за почеток, се прави контрола на третиот месец, повторно се утврдува состојбата на детските стапала, каков е степенот на деформитетот, ако е потребно се надоградуваат, се носат уште 3 месеци и така четири пати во годината се прави контрола на секои 3 месеци. И тогаш родителот може да очекува решавање и корекција на деформитетот кој го има неговото дете. Зошто го велам тоа? Затоа што потребно е редовност во носење на влошките, редовно да се носат и да бидат упорни, секојдневно да се носат. Тогаш ќе го имаат, ќе го добијат очекуваниот резултат кој го очекуваат. Затоа, оваа информација е за сите оние родители кои очекуваат премногу за кратко време. Тоа не е така. Потребно е барем година време и на секои 3 месеци да се прави надоградба. Значи, многу е важна надоградбата, за да има ефект, за да не се врати деформитетот повторно на првобитниот степен. И тоа до година време веќе ќе се види, голем резултат ќе има. Тоа со очи ќе е очигледно дека детето веќе оди право и нема болки во стапалата. Оваа информација беше за сите родители кои не се упорни, да бидат повеќе упорни и да си ги носат ортопедските влошки или ортопедските чевли кои им се препорачени. Имајте убав ден, поздрав, се гледаме во некоја наредна прилика.